Итальянското движение за одбрана на Македонија ГДОМ вечерва пред собранието на Република Македонија одржува собир. Наша обврска и наша задача е да си ја заштитиме нашата земја со разум, со разбирање и искрено знаење, да допринесеме за враќање на патеките на напредокот, сигурноста стои во објавата на ГДОМ. Во живо од пред собранија вклучуваме Габриела Мишевска. Габриела? Така е, овде пред собранието на Република Македонија има поголема група на граѓани пристигнати од повеќе градови. Се пеат македонски песни, се виорат знамења, се скандира ВМРО-ДПМН е стоп на насилството, избори на 5 јуни. Како што веќе кажа од граѓанското движење за обнова на Македонија, овие мирни протести се организирани под мотото «Народот се буди» со цел да го повикаат народот на избори на 5 јуни, односно да остане датумот закажан за 5 јуни, а народот да си го каже своето мислење и својот глас да го даде на демократски и мирни избори. Овде се очекува на бината што е зад мене говор да одржат неколку представници од граѓанското движење за обнова на Македонија, како што се Александра Пантов, Тори Михайловски, Александра Баштевски, и во секое време се очекува да започнат нивните говори. Габи, дали се слушаме? Дали има зголемено полициско присуство во моментов? Во близина на собранието има зголемено полициско присуство, како и околу Жена парк, каде што исто така има група на граѓани кои се уште пристигува на мирниот протест, како што велат. А исто така за подсетување дека овој протест доаѓа по пауза од 5 дена, откако ГДОМ најавија дека ги прекинат контратестите. Габи, ти благодарам за вклучувањето во информативниот магазин, ние продолжуваме понатаму. Во живо ќе го вклучиме повторно Кристијан Ландов. Кристијан, што се случува во моментов? Бараше во уредно вклучување? Заправо се наоѓаме пред владата и овдека има силно полициско засилување. Имено морам само да кажам и да потенцирам дека повторно сите овие насобрани демонстранти овде се наоѓаат помеѓу тампон зоната. Моментално има нешто што се случува секојдневно, имено демонстрантите фрлаат со боја кон владата во овој момент. И можам да кажам дека и владата денеска е обоена, односно како што оние нарекуваат и самите, шарена револуција. Шарената револуција успеа да стигне и тука, до фрлаат кон владата, како што кажав, но за несреќа ја покудија и неколку полицајци, односно полициски сили овде. Немам што друго да додадам, освен дека екипата на телевизија 21 останува тука, малку подоле може да се забележат и други полицајци, како и водени топови, полицијски хермелини и така натаму. За сега протестите се мирни и се одвиваат во мирна атмосфера. Дополнително за протестите ќе известуваме и во следните информативни магазини, а доколку има потреба и во дебатниот магазин Клик Плюс. Кристијан, ти благодарам за воредното вклучување во информативниот магазин. Доколку има потреба, ќе се вклучиш повторно во Клик Плюс на македонски јазик.